средство е во долгови од кредити или по дуќан, или по откупни пункт. Секој се мисли. Сите фирми се клепнати на колене. Државата е во долг од преку 40% од бруто домашниот производ, заедно со општините и јавните предпријатија. Црвената линија што ја спомнува сите е помината веќе. Оти државата која вели 34,1% е долгот од бруто домашниот производ, лаже. Не ги кажува долговите на општините, долговите на јавните државни и општински предпријатија. Со тие долгови 42% е долгот. Со 800 милиони евра што ги взимаме за кредити за автопатите сега, преку 50% од бруто домашниот производ ќе стане долгот. Сме дебело забраздени по патот на Грција. И затоа опозицијата труби на секаде. Да не знаете грчко сценарио. И што имаме? За разлика од Грција, нашиот народ нема пари. Таму народот има пари. И кога и народот нема пари, стопанството нема пари. Државата е презадолжена. Тоа е како јагне на клање. Уште некој главата да ме сече. И нема да ни прашат, да ни простат или да не прашат нашите деца. После 20-30 години, вие што правевте во овој период и неќе им кажеме бевме опозиција. Ке не прашат ако се изгубиме државата. Дедовци и прадедовци ја се знаат. Нашите деца ќе изберат. Ке не прашат кај бевте вие. Нема кукава. Кај бевте вие да реагирате. Затоа ви велам, нема кој друг во Македонија, ако не опозицијата и децата. И точно е тоа што го кажувате. Најголемиот пораз што го има секој граѓанин на оваа Македонија денеска претрпено, е 447.000 иселени луѓе од државата. Пред се млади луѓе. Тоа е мултиплицирачка загуба за државата. Оти не е само што излегле младите луѓе, ми тие се генераторот на развој. Тие се потенцијалот за едината. Неколку кратно губи државата. И прашуваме мајките и татковците кои што чекат секоја вечер на скайп да видат деца внуци. Што значи тоа? Во ова наша земја, каде што Господ не дарувал со природа, со добра географска поставеност, со добра можност да вадиме чесно и достоинствено леп за своите семејства. Денеска да имаме наставнички по оделенска настава, машински инженери или не знам какви економски менаџери да продават Макдоналдс у Пјаченца или у Рим во Италија, или не знам да чуваат стари луѓе во старичките домови во Швајцарија. Тоа го работат нашите високообразовани млади луѓе широм светот. И велиме, добра е власта на Бројевски. Добра е на Кукуволет. Не е добра воопшто. И за тоа и има должност. Ова ќе се да го промениме.